Na, Bibi! Рецептите на мама Ана. Биби, Боби и тато Тино. За деца и родители. Винужитни палачинки. Здраво, деца и родители, баби и дедовци, тетки и чичковци, а и постари браки и сестри. Добре дојдовте во првата епизода од нашето домашно готвачко шоу, каде што сите заедно, ние родителите и тие децата, ќе правиме интересни и едноставни рецепти и ќе се забавуваме. Еј, мамо! А дали тоа значи дека и ние можеме да готвиме со тебе? М? Секако, Биби. Овие рецепти се измислени токму за тоа. Еј, јас сакам да матам, јас. Те молам, тетка Ана, дај ми ја мене маталката, може? Секако, Боби, ти ќе матиш. А, чекајте малку. А што ќе правиме денеска? Ќе правиме палачинки во боите на виножитото. Ням, ням, ням! Виножитни палачинки! Но, чекате, а зошто тогаш имаме спанач? И цвекло! Сега ќе видите. За почеток, во садот за матење на Боби, ќе скршиме две јајца. Биби, повели ти. Ете, така. А потоа ќе матиме. Хајде, Боби. Јепи-репи! Хе-хео! Добро, полека. Јајцата си изматени. Сега да дополниме со други состојки, Биби. Во изматените јајца ставаме малку сол. Ајде, Биби. Така. Млеко. Ние во случајов користиме млеко од овес, но може да се стави и обично млеко или каква било друга замена. А потоа и брашното и прашокот за печиво. Јас користам брашно од овес, но може да се користи какво сакате. Ете така. Сега, Боби мати полека. О, малку ми стана здодевно ова матењево. Биби, сакаш да се смениме? Не грижи се, Боби. Сега матењето ќе го префрлиме во блендер. Само да го поделиме тестото на три дела. А тетка Ана? А зошто не матевме од почеток со блендер, а? Па затоа што јас многу сакам самата да матам со маталка. Добро. И јас сакам многу да матам, да. Но сега веќе ми здодеа, затоа. Значи, тестото или смесата што ја измативме претходно ја делиме во три сада. Прво, ќе ги правиме розовите палачинки. За нив треба да земеме цвекло, кое предходно е сварено и изладено. Подај ми го цвеклото, Боби. Пак јас? Добро. Еве го. Ке ги пасираме во блендер додека не добиеме пире од цвекло. Потоа, го пасираме заедно со тестото и... Еј! Розово тесто! Е, за девојчиња! Ајде, јас да го правам зеленото! Тие се прават на ист начин, само што прво во блендерот ставаме спанаќ, го пасираме, а потоа го додаваме тестото. Ајде, Биби. Ете така! Зелено! Зелено како за бесстрашни и силни момчиња. Мама, а жолтите палачинки? За жолтите палачинки само додаваме во тестото половина лажича од жолтиот зачин, кој се вика турмерик. И потоа третина лажича од кафеавиот, кој се вика... Цимат! Најубаво мириса на целиот свет! А сега? Ке правиме палачинки? Па секако, сега одиме кај шпоретот. Ке земеме една тава за палачинки и во неа ке ставиме малку масло. Јас ставам кокосово масло, но може и путер или обично масло. Ајде сега полека да ставиме од тестото. Ставаме со голема лажица помалку. Не сакаме палачинките да бидат преголеми. Се печат на тивок или среден оган 3 до 4 минути од едната страна. А сега да ги завртиме. Оставете го мајсторот Боби да ги заврти. Јепи-репи! Нашите палачинки ги служиме со мед и малку овошје, но може да се комбинираат со се што ќе посакате.
Тоа беа нашите виножитни палачинки. А ние се гледаме повторно во рецептите на мама Ана, Биби, Боби и тато Тино за деца и родители. Довидување, другарчиња и родители! Довидување! А сега, да јадеме! Две јајца, малку сол, 200 милилитри млеко или млеко од овес, бадем, соја, 200 грама брашно или брашно од овес или спелта, 2 лажици прашок за печиво, за розовите палачинки, 1 цвекло, предходно сварено и изладено, околу 60 грама, за зелените палачинки, 40 грама млад спанак, за жолтите палачинки, половина лажиче турмерик и третина лажиче цимет. Добар апетит!